наши 20-тото јубилејно издание на Интернационалниот музички фестивал Тралала под мотото 20 години поврзуваме светови. Оваа година имаше 90 надпреварувачи од 21 држава кои изведуваа песни на сцените на Тралала, кои беа поставени на неколку локации во Охрид и Битола, а ги оценуваше 22 члена жири комисија, која исто така со тајно гласање одлучи во конкуренција на градовите Берлин од Германија и Каунас од Литванија, лиценцата за најдобар детски музички фестивал на Европа да му ја додели на Тралала од Битола. Сега покрај целиот замор кој беше во овие скоро недела дена, се чувствувам пресрекно, задоволен сум што денеска ја спуштаме завесата на 20-тиот јубилеј, на 20-тиот роденден на Интернационалниот музички фестивал Тралала. Гости од 21 држава, 90 учесници, 22 членови во жири комисијата. Една импозантна бројка која кажува многу за квалитетот на оваа манифестација, која спаѓа во најдобро организираните и со најдобар рейтинг во Европа. Алексовски зборуваше за тоа колку е задоволен од поддршката за овој фестивал, кој, како што рече, 6 денови на повеќе локации и концерти со камерен оркестар е навистина голем настан за кој треба голема поддршка. За ваква манифестација не се доволни овие средства. Значи, ова е манифестација која трае 6 дена и секој ден се одвива на различна локација. Значи, одговарање во базенот на хотелот Белви, на преварувачки денови во хотелот Метропол, а концерт на филмска музика во локалитетот Долни Сарај во Охрид. Тие се, вика, знаете, големи концерти, големи настани, а и денеска гала концертот придружуван од големиот камерен оркестар на Битола. Тоа се навистина големи настани кои не е доволна поддршката која овој пат не ја добивме од Министерството за култура, за жал. Не знаеме од која причина, меѓутоа сме одбиени за прв пат после 10 години во програмата на Министерството за култура. Општина Битола го направи своето колку што беше во нивните можности, меѓутоа за нас е тоа премалку, бидејќи имаме 220 гости од 21 држава. Ваква манифестација ретко се гледа во Европа, а не камоли во нашата држава. Кога сите се обидуваат и немаат сили да направат нешто во живо и кога сите фестивали ги претварија во плейбек, јас мислам дека сум единствениот борец кој се трудам да направам нешто што е поинако од другите. И еве, например, за прв пат во овај вид на фестивали ние воведовни камерен оркестар се да биде во живо и мислам дека ваква манифестација навистина заслужува голема поддршка. Сите гости кои дојдоа на ова издание се презадоволни. Се надеваме дека до година ќе имаме уште повеќе учесници од повеќе држави и дека ќе го оправдаме признанието за најдобро организирана манифестација во Европа, посочи Алексовски. Па видете, покрај добриот глас надалеку се слуша, покрај ова се цела Европа и пошироко ќе одекни од нашиот град, од нашиот фестивал, од нашата гостопримливост, од нашите организацијски способности кои им ги прикажавме. Значи, тие се презадоволни сите гости и се надевам дека покрај се тоа што го направивме оваа година, дека наредната година треба да очекуваме барем уште толку држави и голем број на солисти и се надевам дека ќе го оправдаме она за кое постоиме, да застанеме на пиедесталот на најдобра манифестација во Европа и пошироко. Marita started singing on the stage at the age of 5. Marita Petskladze, Georgia.
На финалната вечер која се одржа во Центарот за култура во Битола, каде со концерт со камерниот оркестар на Битола се изведуваа саундтраки од познати филмови, се доделуваа и награди за сите учесници од сите категории, како и Гран При наградата, која оваа година припадна во рацете на Марија Цесладзе од Грузија. Тавиден уролт верцармовидгенди, сајртот верцармовидгенди, ану, дајцко дајлдовеба, ану, ирвели категорија меоре месаме меот. Навистина не очекував дека ќе ја добијам Гран При наградата. Кога ги прочитаа добитниците од прва, втора, трета и четврта категорија, очекував дека нема да добијам никаква награда. Но кога го прочитаа моето име на доделувањето на Гран При наградата, искрено се шокирав. Премногу се возбудив, многу сум благодарна на овој фестивал, на организацијата и на директорот Тони Алексовски. Дефинитивно ова е најдобро организиран фестивал каде сум учествувала, а сум била на фестивали во Малта, Турција, Литванија, Латвија и други држави, но оттука дефинитивно ги носам најдобрите спомени. Награди од Тралала од Битола од ова издание патуваа за Молдавија, Швајцарија, Турција, Малта, Грузија, Литванија и Хрватска.